Трансферот на технологија и иновација е процес кој што е континуиран. Секојдневно секоја компанија и секој чинител на еден економски процес треба да размислува што повеќе да искористи од достапните технологии. Ако треба да се разгледа или ако треба да анализираме во која насока треба да се движи, јас би започнал од едукацијата како еден основен фундамент за употреба на некоја технологија и развој на истата технологија и трансфер на тоа знаење. Едукација на вработените, едукација на менаџментот, едукација на сите чинители кои што ја користат и употребуваат таа технологија. Втората точка на која што би сакал да се осврнам е пристапот и достапноста на таа технологија. Не секоја индустрија има пристап до сите технологии, не секоја технологија е соодветна на секоја индустрија. Така да треба секоја компанија, во зависност од кое поле работи, да се фокусира и да види која е таа технологија која што е соодветна за подобрување на работењето нејзино секојдневно во економските движења и процеси. Третата работа, која што можеби е најважна, е поддршката и ставот на претприемачот, топ менаџментот на секоја компанија во однос на работењето, примената на некоја нова технологија и секако трансферот на знаење кон таа технологија. Бидејќи ако нема поддршката од топ менаџментот и ако нема соодветен став и приемчивост кон таа технологија, ќе има проблем и најдобрата компанија и со неограничени буџети и средства нема да може да примени, да се унапредува и да се развива. Така да, ако треба да сублимирам на крај во однос на прашањето, ја би сублимирал три работи. Многу е важна едукацијата, многу е важно со избирање на соодветна технологија, како и културата и ставот кон употребата на технологијата и трансферот на знаењето кон истата.